Добро утро за оние гледачи кои сега се будат, добре дојдовте за оние кои ја менуваат фреквенцијата и доаѓаат на вистинската позиција на Телма телевизија во утринската програма и во уште едно издание на Да си кажеме. А ова утро ќе си кажеме за дождот кој последниве денови интензивно врне и тоа по долгиот сушен период, долгото сушно лето, па и пролет и минатата зима. Врнежите овие денови ќе бидат добре дојдени за нивото на водата во реките и езерата, водостојот ќе се врати во нормала и тоа е добрата вест. Помалку добрата вест е што овој дожд носи и одреден ризик од поплави. Како тоа за само неколку денови, Македонија од состојба на суша, како елементарна непогода, доаѓа во ризик од поплави. Дилема за мојот прв гостин ова утро, господинот Васко Стојов, хидролог, раководител на одделот за хидрологија при управата за хидрометеоролошки работи. Господине Стојов, добро дојдовте во студиото на Телма. Добро утро, поздрав до гледачите. Вашата првична оценка, како тоа дождотот кој почна да врне непрестајно, речиси од минатиот четврток со куса пауза вчера, какви ефекти ќе даде? Дали ќе имаме повеќе полза или повеќе штета? Секако полза ако гледаме од хидролошки аспект, затоа што имавме долго сушно лето, водите се исцрпени, а конкретно почнуваме со нова хидролошка година од 1. октомври, така да секој дожд е добре дојден. Вие сте во секојдневна комуникација со метеоролозите од Управата за хидрометеоролошки работи, тие за наредните денови најуваат известна стабилизација на времето, прекин на врнежите. Кога би го оценувале во овој момент ризикот од поплави, имајќи ги предвид случувањата што ќе следат деновиве, каков е ризикот од поплави од 1 до 5? Која оценка би дале? Значи, многу тешко е да се даде таква оценка, меѓутоа, генерално гледано, двојка. Нема толку голем ризик од поплави. Во моментот, значи, нема ризик од поплави? Реките се празни и нема толку голем ризик од поплави, која станува збор за поголемите реки. Кај помалите реки, тука би дал четврка. Што велат последните мерења од утрово? Вие секојдневно вршите мерења на водостојот. Значи, каква е состојбата? Последните информации од автоматските станици што ги проверивме беа дека се уште не реагираат на новиот дожд. И постепено се повлекуваат водите од претходниот дожд. Така да сега очекуваме со новите врнежи постепено повторно да растат водостоите. До пред десетина дена нивото на реките, но и на езерата беше на минималните коти. Дали сега, после дождот од, речи си, една седмица, седум дена непрестано врне, има критични точки? Бидејќи рековте, значи, нема поголема промена во последните мерења. Значи, да, од тој аспект гледано, пошто водите беа на многу ниско ниво, подпросечни, со новите врнежи добивме некои скокови на водостоите, но генерално пак беа под просекот и околу просекот, и сега постепено се покачуваат. Меѓутоа, за ризик пак би се навратил на тоа дека нема моментално некој голем ризик од поплави, затоа што почвите се доста суви во претходниот период, меѓутоа со новите врнежи нормално доста се заситија со влага. Меѓутоа, за да има некои поопасни врнежи, за да има поопасни изливања или поплави, треба врнежите да бидат навистина интензивни и тоа би предизвикало опасност. Така да во моментов можеме да кажеме дека нема голема опасност, меѓутоа мора да сме внимателни кај помалите водотеци, кај суходолиците, да не дојде до некое стеснување од различни причини кои би предизвикало локално излевање. Имате ли предпоставка или може ли да се каже со некаква доза на сигурност и прецизност колкаво количество на дожд би требало да падне? Колку денови да врне интензивно за да се смени оваа состојба и да дојдеме во зголемен ризик од поплави? Па веќе доста долго врне, така да доволни ни е од врнењето. Меѓутоа, ако се прави некоја проценка, би требало некој интензивен дожд од 100 милиметри на квадрат да предизвика, да речеме, некоја посериозна поплава. И тоа за 24 часа. Оно што вие хидролозите го нарекувате порој, краток, но интензивен дожд, или оние интензивни дождови што се врнат со денови, меѓутоа се поумерени, кои се поопасни како ризик секако, фактор? Секако поројните. Значи, 5000
жртви има секоја година од поројни дождови, поројни поплави во на целата земја. Значи, тоа е голема бројка и секогаш треба да се внимава од поројните дождови, затоа што тие предизвикуваат големи штети, како материјални, така и човечки. Меѓутоа, поентата кај нив е што тешко се прогнозира. Значи, не може точно да се дефинира каде ќе паднат, во кое време и со каков интензитет. И тука е големиот проблем што се јавува за појавата на големи штети и големи жртви. Така да, секако, поројните поплави се најопасни. 5000 жртви, рековте, глобално, на светско ниво? Да. Годишно? Годишно. Господин Стојов, имајќи ги предвид навиките на македонските граѓани, па и односот на надлежните кон нивната работа, кон одговорностите што ги имаат во нивната надлежност, може да се предпостави, со години наназад беше така, дека каналите не се доволно исчистени или не се сите исчистени, а истовремено знаем и дека многу реки служат за депонии, во нив се фрла се и се што, па многу од природните водотоци се изменети и нормалниот тек на реките е блокиран, односно изместени се речните корита. Колку ова го зголемува ризикот од поплави? Значи, каналите и реките се чистат. Има одговорни институции, тие се вршат својата работа. Меѓутоа, поентата е што ние како народ не сме доволно грижливи да ја чуваме нашата природа и насекаде можеме да се сретнеме отпад, смет, било што, што фактички секако на одреден начин доаѓат и во реките. Тука е голем фактор е, значи, сметот и отпадот кој влијае на проблемите кога се јавуваат поплави, затоа што се јавува едноставно стеснување на профилот каде што поминува водотекот и немајќи кај да помине, таа вода едноставно се излева. Тоа се јавува обично на некои мостови кај што има стеснување на реките и дополнително на тие места па се истураат големи количини на смет, затоа што населението во одредени средини има забрана за фрлање на одредени локации, за нив, мислам, забраната е секаде, меѓутоа, не знајќи кај да го фрлат, наједноставно име да го фрлат во река за да го однесе реката. Меѓутоа, реката не го носи така лесно и на одредени места се натрупува и прави проблем. Така да, тоа е голем проблем кај нас. Што велат вашите мерни станици од теренот? Имате ли детектирано вакви критични точки на блокирани речни корита од отпад? Да, да, значи во соработка со дирекцијата за заштита и спасување се направи една акција, се поминаа сите локации каде се тие точки и се означени. Значи конкретно дирекцијата за заштита и спасување ги има тие локации и често се проверуваат во вакви ситуации кога имаме криза, одредени врнежи. Меѓутоа, поентата е што тие кризни точки се почесто и почесто се јавуваат и како нови локации и тука не можеме ние ништо да направиме, освен државата и општините да си го преземат својот дел од улогата, да ја исчиста таа локација и да ја остават чиста. Дали во оваа пригода може да кажете на кои реки се тие критични точки, да посочиме конкретни локации каде што речните корита се блокирани и постојат како ризик? Не би можел точно да ви кажам сега во моментов, затоа што долго време имавме суша, водотеците беа доста ниски, не можеше да се добие никаква приближна информација за тоа кај би било, меѓутоа тие се истите точки, не мора да измислуваме нови, тие се познати се, значи, со години наназад. Господин Стојев, имате ли статистика за количеството на врнежи по месеци? Јас се обидував на интернет страницата на Управата за хидрометеоролошки работи да најдам, но не успеав, но колку што се сеќавам, волку врнежи во октомври последниве години не сме имали. Да, значи во делот за метеорологија имаат одделение за климатологија каде што се следат сите овие работи и на барање може да се добијат слободно. Меѓутоа, конкретно за октомври месец можеме да кажеме веќе подолг период дека немало вакви врнежи, иако
пак ќе спомнам за хидролошката година, дека е почеток на нова хидролошка година, октомври, и тука се очекуваат веќе врнежите да се интензивираат постепено, значи да се јавуваат врнежи, кои во ноември се, да речеме, во еден дел од годината најголеми и така. Според тој хидролошки календар, кои месеци се најврнежливи, а кои најмалку? Па да, значи, ноември е месец кој најповеќе врне, меѓутоа во изминативе неколку години ноември затајува, многу малце врнежи има и затоа ни се случуваат сушни периоди цела година, нели? Меѓутоа, покрај ноември, тука е декември, април и мај до јуни. Значи, тие се месеци кои се со врнежи богати и кои допринесуваат зголемување на количините на вода во водотеците. Од ова што го кажувате, не можам да извлечам конкретен заклучок кој период е најризичен за поплави. Според ова, би требало оние месеци напролет кога се топат снеговите на високите планини и кога врне, април, мај, па знае и јуни да врне, би требало да бидат поризични за поплави. Од друга страна, знаеме добро дека ете и се повозрастните се сеќаваат, односно големата скопска поплава се случи во ноември во 1962 година. Така што може ли да се одреди кој период е поризичен за поплави? Да, значи ноември можеме да го кажеме како месец најкритичен за појава на поплави во нашата земја. И тука се секако и мај, меѓутоа секако најопасен за поплави би го спомнал месецот ноември, затоа што од најголемите врнежи што се појавиле во нашата држава, тука се најчесто појавуваните. Меѓутоа, ако гледаме од аспект на порени поплави, мора да спомнеме дека и август е месец каде што се јавуваат често овие порени поплави, кои се многу опасни, нели, за материјалните средства и човечките животи. Историски гледано, има некаква статистика колку од тие порои се случуваат во август? За Македонија зборувам се, бидејќи имавте, фрливте преглед на настаните во светот. Како е тоа во Македонија локално? Значи, летните месеци се, реков, опасни за порени поплави, затоа што се јавуваат големи облаци кои носат големи количини на врнежи и паѓаат на мали локации, значи на мали сливни подрачје. И таа голема количина која ќе падне на мало сливно подрачје прави, нели, голем бран, и тука е тоа разорното што го предизвикуваат поројните поплави. Статистика, значи, би требало тоа да се води во Министерство за земјоделство, во Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство, управата за водостопанство, каде што треба, би требало да се следат штетите од поплавите и статистиките врзани со поплавите. Кај нас генерално ги водиме само по години и така можеме да добиеме информација која година имало најголеми количини на врнежи и конкретно поплави. И како таква информација може да се достави на одредено барање. Јас во овој момент можам да се сетам на онаја поројна поплава во 2016-та, мислам беше август, кога имаше и жртви на обиколницата околу Скопје. 2015 и 2016. Во 2016 беше она најстрашната. Да, тоа беше Стајковци, така. Предходно беа Шипковица, 2015. Не помалку штета и разорна и жртви, но секако Стајковци со 23 жртви е најголема катастрофа во нашата држава. Предходно 1962, излевањето на Вардар и големата поплава Скопје. Значи, во меѓувреме има некоја посериозна поплава на која во моментов ја не можам да се сетам? Значи, ако зборуваме за поплавите што од кои се памета за овој дел, ќе ги спомнеме 1916, 1935, 1937, 1962 и 1979 како поплави со голема разорна моќ што ја зафатила цела Македонија. Меѓутоа, да речеме како порени поплави, бележиме и поново време. Покрај овие две поплави, тука и поплавата Радовишко, кога имаше исто две жртви. Така да, поплави ни се случуваат и ние не треба да стравуваме од нив и да
да не сме спремни. Напротив, треба да стравуваме, да сме спремни на нив и да знаеме како да живееме со поплавите. 79-та спомнавте, може повеќе детали за тоа? Да, 79-та. Која река и како? Вардар, значи секако цела Македонија, главно западот. Реката Пена беше излејана, донесе многу нанос низ Тетово, значи во склоп на таа голема поплава се случија неколку поројни помали поплави кои ја надополнија штетата, нели да биде таа штета уште поголема. Така да 79-та многу од нас се сеќаваат кога Вардар поминуваше низ камениот мост, носеше се пред себе и за среќа не поплави, затоа што не се совпаднаа трите брана на Лепенец, Вардар и на Треска. Значи, тие три реки носат најголеми количини на вода во Скопје. Меѓутоа, среќа е што не се поклопија во исто време. Доколку се поклопеа тогаш во исто време, ќе имаше многу поголема поплава како во Скопје, така и во Скопско поле и низводно. Среќа е, ќе речам дека поплавите може би во тој период немавме некои големи брани па да ја собера таа вода. Меѓутоа, среќа е сега што ја имаме, да речеме, акумулацијата. Не, немаше жртви тогаш. Среќа е сега што ја имаме акумулацијата Козје, која може да ги собере водите од Треска, така да не би се формирал таков голем бран низводно по Вардар. За среќа, меѓутоа, кога има природни појави, никогаш не треба да сме мирни, секогаш треба да сме на штрек и да ја следиме состојбата. Рековте да не треба да стравуваме, туку треба да сме предпазливи и да извлекуваме поуки. Да. Како хидролог, имате ли впечаток дека Македонија како држава, како заедница успеа да извлече поука од оние поплави, последниве да ги спомнеме, Шипковица 2015-та, оние поројни поплави и Стајковци 2016-та. Да. Знаеме да превенираме порај. Значи, дали научивме да превенираме порај? Тоа ни даде многу насоки како да ги следиме и третираме поројните поплави. За жал имаше многу жртви. Меѓутоа, многу сегменти не ги покриваат сите проблеми. Така да треба се уште да се работи на таа тема. Поројните поплави не може да се сопрат кога ќе паднат. Тие треба да се превенираат предходно со разни каскади, со разни ретензиони, базени. Значи, на места каде што очекуваме такви поројни поплани, мора да се изградат ерозивни каскадни прегради за да ги спречат тие брзи истекувања. Кога би ги имало тие каскади, значи таа вода не би истекувала толку брзо. Значи, брзината би се намалила, наносот исто така би се намалил и секако материјалните штети би биле помали. Ги имате вие како дел за хидрологија лоцирано тие точки кои треба да се направи ваква каскадна? За жал, ние не сме толку посветени на таа работа. Конкретно, делот за хидрологија треба да работи околу прибирањето на податоците. За сите други работи тука е водостопанството, тие треба да ги согледат тие конкретни локации, ние можеме само да помогнеме. Ние даваме насоки, ние даваме информации каде сето тоа може да се направи. Меѓутоа, тоа е обсежна работа на целата држава и тука еден сегмент во државата не може да направи ништо. Значи, тоа е работа на целата држава. Во овој момент може да кажете која река е најнепредвидлива и потенцијално најопасна од излевање? Зборуваме за моментално и воопшто. Па генерално и моментално. Генерално, секогаш Пена ми доаѓа на памет за тоа што е многу брза, иако таму има направено неколку прегради и херкулидзе кои смируваат водата. Меѓутоа, се уште е опасна. Тука секако доаѓа во преглед Кумановските реки, Крива Паланечко, во делот на Треска има локации каде што се уваат локални проблеми. Значи, кога стана збор за поплави, мора да посочиме целата држава. Значи, секаде има проблем. Не може, значи, една суводолица која не носи капка вода може да направи многу поголем проблем него некоја поголема река.
Така да не можеме да третираме од податоците што ги имаме дека има, да речеме, одредена количина на одредена река толку и толку и дека со тоа ќе го кажеме проблемот каде. Не, значи мора да се излезе на терен и да се посочат локациите. Ние веќе имаме посочено на одредени локации кај се треба да се прави. Да речеме, Сатеска е место каде што треба да се прават каскади, затоа што носи многу количини на нанос и се целиот тој нанос влегува во Охридско езеро. Значи, единствено поставување на некоја преграда не е решение. Значи, треба повеќе каскади да има во самиот слив и биотехнички мерки со заседување на растенија. Сето тоа ќе допринесе за намалување на овие проблеми. Господине Стојов, Оделот за хидрологија со кој вие раководите врши надзор освен на површинските и на подземните води. Да. Сега имајќи го тоа предвид, ако овој разговор го водевме пред десетина дена, ќе зборувавме за можноста од сушата како елементарна непогода, бидејќи водостојот во сите реки и во многу езера. Последно време гледавме, иако вештачко, Мавровското езеро е многу повлечено, од природните најалармантна е состојбата во Преспанското езеро, но ништо подобра не е ниту во Охридското езеро. Имам впечаток дека од есен на есен се пониски се, пониско е нивото на водата во нашите езера. На долг рок, што може да се каже за овој вид на елементарна непогода? Значи, сушата, точно пред десетина дена зборувавме за суши, сега веќе ја забораваме таа тема, сега се префрламе на... Зад вас, Мавровското езеро. Да, да. Значи, се уште е таа акумулација празна, значи не е доволна ова, не е доволен овој дошт, иако ова може би од друг пат, од предходна некоја година, меѓутоа секако е езерото такво, значи нивото на водата е ниско, немаме доволно вода во сите акумулации, се можеме да кажеме дека се празни, и така да овој дошт секако е добре дојден. Меѓутоа не е решение. Не е решение. Значи, решение, ако би имале многу повеќе акумулации, би се собрала поголема количина на вода. Меѓутоа и акумулациите не се секогаш добре дојдени. Значи, тие знаат да ја затворат околината со тој голем простор, да речеме. Може би на одредени локации на вистина треба да има акумулации, меѓутоа на други места секако дека не се потребни поради природата, нели? Иако во иднина ќе мора да размислуваме на поставување на повеќе ретензии на целата територија, значи кога кажувам ретензии не мислам само на акумулации, мислам и на природно уредени локации кои со некоја мала интервенција би можела да собира одредена количина на вода која би се задржувала, да речеме, неколку дена, недели, па и месец, кои едноставно не би дозволиле таа вода да отиде залудно, да не истече низводно, него да се задржи во сливот и би донеле, би се добиле две добри работи. Значи, би се задржала водата, не би предизвикала голем проблем низводно по течението, да речеме, некои поплави. А од друг аспект, па ќе донесе зачувување на водата во сливот и ќе донесе многу повеќе количини на изворишта. Јас ги спомнав и Охридското и Преспанското езеро. Вие од ваш аспект, кој воден базен во земјава е меѓу најзагрозените? Редовно на есен, еколозите, еколошките здруженија ќе кренат тревога, ќе алармираат, меѓутоа се останува на тоа? Значи, Охридското е контролирано од ЕСМ и тоа зависи само од нивната добра волја кога да испуштат, кога не. Меѓутоа, секако не почитуваат кога ќе им кажеме дека се на ниско ниво, тие ги сопираат вратите на истекот и колку толку се одржува нивото на Охридското езеро. Меѓутоа, секако тоа мора да се промени, да биде тоа ниво малце повисоко, треба да го дадеме тој аларм малце порано, значи да се коригираат тие коти за да не доаѓа до вакви сушни изгледи на Охридското езеро. За Преспанското езеро тоа е малце пообемен проблем и треба повеќе време да се дискутира за тоа, меѓутоа таму е доста голем проблем околу сушата и тоа е очигледно. Колкаво е повлекувањето? Имате ли статистика низ годиниве на Преспанското езеро? Ако споредиме од 1963 до последниве неколку дена која беше забележан најнискиот водостој,
имаме некаде околу 10 метри разлика. Значи тоа е голема количина на води, се мери во милиони метри кубни вода. И едноставно треба да се најде заедничко решение, меѓутоа не само од Македонија, него заедничко решение на сите три држави, значи и Албанија и Грција да се вклучат во тоа, за да може реално да се направи некоја проценка како да се заштити тоа езер. На други места низ државата можеме да споменеме дека истокот е доста погоден со суши и таму треба да се обрне доста внимание во изработка на ретензии, акумулации, за да се сочува водата од зимските периоди, за да се искористат во летните периоди. На долг рок може да ни пресуши Преспанското езеро? За пресушување не верувам дека би дошло, меѓутоа, кога гледаме толку години дека се спушта нивото, значи нешто се случува. Значи има некој дополнителен фактор кој влијае на таа количина на вода, за да не може да дојде билансот да се изедначи за секоја година. Значи, забележано е дека има загуби секоја година од минимум 20 на сантиметри, што значи на подолг рок, ако се гледа тоа, доаѓа за 50 години 10 метри. Значи, поентата е дека користењето на водите од подземните води околу езерото мора да биде внимателно. И затоа планираме да се постават автоматски станици на подземните станици во Преспанското езеро, кои се одскоро поставени и кои ќе ни даде реална слика за состојбата со подземните води, кои реално ја диктираат, го диктираат опаѓањето на нивото на водата на езерото. Дали на долг рок на Македонија се заканува и недостиг од вода за пиење? На последниот форум за води што се одржува на пролет беше предупредено дека во наредните децении ќе се водат војни за вода поради недостигот од вода. На една листа од 33 земји Македонија е рангирана на 17-тото место како ризик од недостиг од вода во 2040-та година, пред нас се само земјите од Блискиот Исток и уште некои други. Значи имаме голем проблем кога стануваат збор за водите. Значи секоја нација ако сака да ја третира водата на високо ниво, треба да обрне максимално ниво на науката врзана со водите. Така да овие штети што се предизвикуваат од водите, што ги нема, што се во недостаток, секако ќе влијае на секое стопанство, а најповеќе кај водоснабдувањето. Веќе забележуваме дека секој лето се јавуваат одредени кризни точки. Меѓутоа, мора да се најде начин тие кризни точки да се надополнат со нови количини на вода. Меѓутоа, таа вода е тука, таа е или неискористена, или истекува без можност. Можеме да кажеме дека Македонија, иако има одредени количини на вода, сепак таа вода не е доволна за целата територија. Значи, треба внимателно да се работи со таа вода. Знаеме дека во минатото, секоја цивилизација која знаела да работи со водите, отишла многу напред. Значи, во минатото имаме податоци дека народите правеле канали за да ја доведат водата во своите полиња, знаејќи дека е таа многу битна, а ние сега, кога имаме толку многу сознанија за водите, не обрнуваме доволно внимание. Значи, ние немаме доволен кадар во нашите институции кои би ја третирале оваа проблематика. И уште еден податок на Евростат. Рекордери сме во исто време во Европа по трошење нерационално на водата. Каков е капацитетот на Расче? Може ли да го задоволи Скопје со вода за пиење? Бидејќи само во 2018-тата Скопјани потрошиле повеќе од 13.000 олимписки базени питка вода нерационално за наводнување или за ладење или не знам. Значи, Расче има доволно вода за Скопје, меѓутоа мора да се размисла и понатак. И веќе се прават истраги на одредени локации кои извори би ги надополниле тие резерви, иако и подземните води се тука во игра, значи се користат води од подземјето. Значи имаме кај Лепенец, вливот на Лепенец, имаме бунари кои се користат активно, имаме значи сите овие резерви на вода може да се надополнат со дополнителни извори. Колку што знам, се планираат некои нови бушотини во делот на населбата Ченто. Меѓутоа, во иднина, секако се планираат води од Патишка река да бидат искористени како
дел кој ќе биде вклучен во снабдувањето на градот Скопје и околината. Господине Стојов, ви благодарам многу за овие исцрпни одговори. Се надевам дека ќе продолжите да ја следите редовно состојбата и да не информирате како Телма за состојбата со водотеците во Македонија. Јас ви благодарам на вас, на вашиот интерес за водите, затоа што сметам дека водите се подценети и се зборува за нив само кога има дожд или кога има суша. Треба да се зборува цело време. Да, еве, Телма останува, утринската програма отворена и ќе продолжиме со соработката. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето. Почитувани гледачи, вие останете со нас да го испратам господинот Стојов и да ги кажам добре дојде на моите следни гости, уште една многу интересна тема.